Почитувани мои сограѓани, Македонија помина низ многу крстопати и народот со своите одлуки ја избираше низината иднина. И сега сме исправени пред нов предизвик. На 30 септември треба да донесеме уште една нова правилна одлука. Ке одиме напред или ке се враќаме назад. Ние одлучуваме за судбината на нашата држава, ние ја кроиме низината иднина. Време е да покажеме одговорност и на 30 септември да излеземе сите и да си го кажеме собственото мислење какво и да е. И на тој начин да го дадеме нашиот придонес во решавањето на судбината на нашата земја и на нашите деца. Затоа, почитувани мои сограѓани, ве повикувам сите да ја искористиме најсилната демократска алатка референдумот. Во недела да излеземе на гласачките места и преку нашиот глас да си го искажеме нашиот став, без разлика, дали гласаме за или против, да покажеме дека сме сериозни и одговорни граѓани, граѓани кои имаат свој став и своја одлука по најважното прашање за нашата држава и дека ние учествуваме во креирањето на нејзината иднина. Да покажеме одговорност во најважните моменти. Ние да го направиме нашиот избор. Не дозволувајте сами да си го скратите правото да учествувате во креирањето на иднината на нашата држава, сами да дозволите наместо активни учесници да бидете неми наблюдувачи и другите да одлучуваат место вас за државата која е ваш и дом на вашите деца. Цели 27 години се бориме за една посветла иднина и сонуваме за едно напредно и модерно општество во кое ќе има правна држава, постабилна економија, подобро образование и здравство, поголема доверба на луѓето во институциите. И тој сон го сонуваме со години. Се бориме за него и еве сега ја имаме можноста да направиме нешто што се вклопува во европскиот терк, да ги отвориме нашите погледи и да пружиме рака на тие што имаат слични погледи и да тргнеме конечно напред во една посветла иднина.